Во последно време битола се почесто се наоѓа во дневните билтени на полицијата и тоа неретко за извршени кражби. Летниот период кражбите се зачестени, а токму од полицијата апелираат никогаш, особено на Facebook, да не се пишува кога и каде ќе се заминува на одмор, со што се остава индиректно отворена покана за сите крадци. Министерството за внатрешни работи денес информира за кражба во вредност од над 7000 евра од домот на 52-годишен битолчанец на улицата Ѓорги Наумов. Крадецот од домот му собрал се што е вредно. Мозил 4000 евра, 10000 денари, златен накет, два мобилни телефони, документи и платежни картички. Откако собрал се, избегал во непознат правец, а полицијата трага по него. Уште една кражба се случила и на почетокот на овој месец, кога непознат сторител извршил тешка кражба во битолската населба Кланица. Тој влегол во куќата и во дневната соба пронашол 30.000 евра, пошто ги украл и побегнал. Кражбата се случила во периодот од 27 јули до 6 август. Минатиот месец пак битолчанец, колекционер на стари монети, бил мета на арамија, кој му ги украл вредните предмети, правејќи му штета од над 7600 евра. Според информациите од Министерството за внатрешни работи, крадецот насилно ја оштетил бравата и влегол во домот. Откако ги пребарал собите, тој украл многу монети, стари француски, турски лири, руска рубља и други. На крајот на месец јуни пак, на улицата Димчелахчански, непознат сторител, откако насилно ја отворил балконската врата, влегол во куќата на 47-годишен битолчанец. Крадецот од куќата одзел 11.523 долари, три часовници и златен накит, причинувајќи материјална штета во износ од 600.000 денари. Во сите случаи, после кражбата, на крадецот му се губи секаква трага, а полицијата трага по нив. Битолската полиција пред неколку дена расветли серија на кражби во Битола. Поднесе три кривични пријави за тешка кражба против тројца битолчани кои украле скоро 1 милион денари, односно, во текот на јануари оваа година на подрачјето на Битола, извршиле 9 тешки кражби во куќи, при тоа насилно влегувајќи. Успеале да одземат техничка стока, пари и златен накет во вкупна вредност од 969.000 денари.